Саксофонистот Данијел Божиновски сними видеозапис за неговото прво музичко остварување насловено Алтано Оро. Видеозаписот се снимаше на повеќе локации во прекрасниот Охрид, односно во стариот дел од градот, а во соработка со Инпродукција. Во продолжение предлагам да го погледнеме прилогот, а веднаш потоа во ова издание на емисијата Естрада Плюс ќе имате можност премиерно да го погледнете видеото за Алтано Оро. Уживајте! Младиот и талентиран музичар Данијел Божиновски сними видео за неговото авторско дело со наслов Алтано Оро. Данијел истакна дека е презадоволен од тоа како помина снимањето кое се одвиваше на неколку локации во Охрид, односно кај Горнапорта и црквата Света Богородица Перивлепта. Снимањето помина супер. Орото се вика Алтано Оро. Според мелодијата така што така го му дадов име. Снимањето помина супер, све беше како што требаше да биде, едноставно супер. Ова оро е мое дел, подпомогнат од мојот братучет Златко Миладиновски, кој со така го направи аранжманот за ова оро. Ова е негово прво музичко остварување, а неговите очекувања се дека видеозаписот ќе биде одлично прифатен од јавноста, но и дека ќе се зголеми бројот на настапи како во земјава, така и надвор од неа. Данијел не го криеше и задоволството од соработката со Инпродукција. Дава ми е прва соработка, едноставно супер беше, повеќе од очекуваното, многу професионално изработено, како што треба, многу сум задоволен, презадоволен. Тој за следниот период најавува снимање на уште неколку нови инструменталки, како и видеозаписи за истите.